По повод 69 годишнината од ослободувањето на градот Тетово, Комисијата за историја при Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ организираше трибина на тема „Тетово низ историјата“. Овој град не започнува неговиот живот од ослободувањето, туку воопшто низ вековите, да се види од каде се неговите почетоци и како дојде до неговото ослободување. Трибината ќе содржи два рецитала, еден реферат посветен на овој момент, на овој настан и презентацијата како главниот дел од трибината. Тоа ќе биде таа мултимедијална презентација насловена „Тетово низ вековите“. Со ваквите активности се оддава почит на загинатите борци, а и на сите граѓани на Тетово, вели Горан Мануиловски, претседател на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Тетово. Ние како партија сакаме да покажеме и да докажеме дека оваа се светли денови на македонската историја, еден од најсветлите денови на нашиот град и ние ќе се потрудиме да не биде заборавен. Со самите овие активности со кои што ќе напоменеме на овој светол ден кој што се случил пред 69 години, воедно ќе оддадеме чест на сите граѓани на Тетово, како и на сите жртви кои што се дадени во текот на Втората светска војна за ослободување и за оваа светла иднина и оваа денешница која што имаме. Во рамките на одбележувањето на празникот на Денот на ослободувањето на Тетово, Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ со спортски активности и изложба.